уште една церемонија во која ќе се подсетиме за тоа што значи граѓанското новинарство во светот, па и во Македонија. Цивил Центар за Слобода не е првата организација која го поттикнува и го поддржува и му овозможува простор на граѓанското новинарство, но секако може да се каже дека е една од поуспешните. Тоа што ние досега го направивме предизвика силни реакции во јавноста, па дури не само во македонската јавност, туку и во светската јавност. Граѓанските новинарки и новинари беа првите што известуваа за протестите, за демонстрациите, за полициската бруталност. Граѓанските новинарки и новинари, активистките и активистите на граѓанското општество, со своите телефони беа на првите линии на вистината, на фактите, во време кога националните медиуми, кога контролираните медиуми на национално и на локално ниво беа слепи, глуви и неми за десетиците илјади граѓанки и граѓани кои маршираа по улиците со месеци, па и со години, и воопшто не им обрнуваа никакво внимание, како да не постојат. Токму граѓанските новинарки и новинари се оние кои ја отворија приказната, ја представија пред македонската јавност, а секако и пред светската јавност. Стотици илјади луѓе ги видоа нивните прилози. Тоа се прилози кои се треперливи, кои не се квалитетни снимки. Меѓутоа, во тие снимки беа фактите. Токму од тој мотив тргнавме пред 2 години и досега, заедно со овие 5 награди денеска што ќе ги доделиме, доделивме 70 награди за прилози од граѓански новинарки и новинари. Тоа се прилози кои зборуваат за злоупотреби, за кршење на човековите права, за кршењето на гласачкото право. Тоа се прилози кои зборуваа за подкупот на гласови. Меѓутоа, исто така зборуваа за инфраструктурни проблеми кои се предизвикани од негрижата на институциите. Или пак тоа беа прилози кои зборуваа за тоа дека социјалната правда во Република Македонија е сериозно загрозена. Исто така, тоа се прилози кои ги предизвикаа институциите да преземат чекори за да ги поправат своите политики и практики. Имаме бројни примери и тие можете да ги најдете на нашата веб страница специализирана за граѓанско новинарство, clp.mk или civiclensisproject.mk. Тоа се прилози во кои можете да ги видите и реакциите на институциите. Дали затоа што некоја институција, односно општинска власт, решила да обрне внимание на социјален случај на кој му е прекината социјалната помош неоправдано, или пак тоа се механизации кои се покренати за да решат некој инфраструктурен проблем кој бил предизвикан од негрижа или злоупотреби, или пак едноставно прилог во кој се гледа дека полицијата ги пречекорува своите овластувања, како што беше пред неколку дена случајот. Ние тоа го овозможуваме да биде објавено. Нашата цел е да им овозможиме на луѓето што сакаат да споделат со јавноста информации за кршење на човековите права и потполно анонимно ако сакаат. Меѓутоа, нашата приказна не запира таму. Туку тимот на Цивил Центар за Слобода во соработка со граѓанските новинарки и новинари одат и понатаму ја продолжуваат приказната. Копаат по уште факти, бараат мислења од експерти, бараат интервјуа и изјави од надлежни органи. И тука ја продолжуваме, ја продлабочуваме приказната и се обидуваме да извршиме влијание врз институциите. Се што објавува Цивил Центар за Слобода во рамките на своите веб страници, односно Цивил Медија како организацијска единица која се бави со медиска